Пазарите полни, во маркетите гужви, цените високи. Граѓаните ги прават последните подготовки за Великден. Во споредба со лани забележале дека зголемени се цените на речиси сите производи, а во однос на другите години разликата велат е огромна. Поскапо се продава јагнешкото, на цените на овошјето и зеленчукот повторно рушат рекорди. Сепак велат се обидуваат да обезбедат се што е потребно за великденската трпеза. Па општо земено се е скапо. Се е скапо. Така да секој купува како е во можност. Зависи за колку како. Скап. Месо купивте јагнешко? Да, имам купено и месо, и пилешко, и јагнешко, кој јаде јагнешко, кој јаде телешко. Купивме све. Во однос на лани цените? Се многу повисоки. Како цените во однос повисоки? Повисоки си, да, повисоки си, точно. Успевате се да обезбедите? Не, бе, по нешто, така да земам помалку и така. Цените кај јајцата се различни, се движат од 7 до 10 денари за јајце, некаде е и повисока. Килограм јагнешко пак чини речиси 600 денари. По пазарите цената на пиперката достигнува и до 200 денари за килограм. Краставиците пак се продаваат и по 120 денари за килограм. Цената за килограм домати достигнува и до 180 денари, но пазарџиите велат дека увозниот е поевтино домашниот со образложение дека тоа е со помал квалитет. Граѓаните веќе подолго време се борат со високите цени и скапотијата, но од друга страна, интересно е што статистиката покажува намалување на инфлацијата. Според последните податоци во март годинава, во споредба со март лани, трошоците за живот се зголемени за околу 4%. Ова е далеку пониско во однос на она што се случуваше лани, но граѓаните ваквиот пат не можат да го почувствуваат. Последните бројки во статистиката покажуваат дека токму кај овошјето и зеленчукот има најголем раст на цените, но тука се и месото, лево, джитата, шекерот, кафето, чајот, чоколадите и кај другите прехранбени производи. Се поизвесно е дека наскоро граѓаните нема да се израдуваат на некое поевтинување. Според бројките и светските цени растат веќе втор месец поред.